Креативна работа, работа со млади. Помал притисок во период од околу 3 месеци на лето и близу еден во зима. На професијата учител им завидуваат многумина. Но зад привидните привилегии наставниците се соочуваат со големи проблеми. Тие сѐ почесто се во работна неизвесност поради немање доволно часови и полна плата, доволен број на ученици, но и сѐ поизразените притисоци од страна на учениците и родителите. Нормално дека се судруваме со малку по, да речеме, можеби проблеми кои што не сме биле навикнати од во минатото, но сепак мислам дека секој наставник кој што си ја познава и си ја сака својата работа, ги сака своите деца, може да одговори на тие предизвици кои што ги носи модерното време. Времето се менува, а наставникот е тој што секогаш треба да биде спремен и да се промени и да биде во тек со времето. Последните анкети покажале дека дури 47,5% од наставниците се под стрес поради преоптовареност, 9% се пожалиле на односот на родители и ученици, а 8,7% се почувствувале како жртви на психичко тормозење. Ова е причина за бројни здравствени проблеми на наставниците. Кај нив обично е стресот, стресот како ризик и во последно време као се актуелизира повеќе мобингот. Исто така, би напоменала дека повеќе постарите генерации се оптеретени и со компјутери. Што е многу тешко да го прифатат тоа со тие програми, тука е стресот фактички, од компјутерската обработка на податоци, од тие дневници, кои што оптеретуваат секојдневно. Во Штип има околу 700 наставници кои работат за плата од 22.000 денари. Сите тие денеска го одбележаа Денот на учителите, со надеж дека професијата учител повторно ќе биде почитувана како некогаш.